Добар ден и добре дојдовте на втората пресконференција на Цивил со извештај од изборниот мониторинг низ државата. До сега имаме 15-тина нови извештаи од мониторингот на терен. Ке ги издвоиме оние кои се разбира верификувани, потврдени и поинтересни. Меѓутоа, на почетокот да кажам дека, или да повторам, дека бројот на избирачките места, од каде што доаѓаат конкретните извештаи, не го сообштуваме до 19 часот, за да ги заштитиме нашите наблюдувачи од евентуални непријатности во текот на денот. Во секој случај, со исклучок на едно место каде што е утврдена ситуацијата, во секој случај имаме локација, односно град или општина каде што се одвива настанот за кој известува нашиот наблюдувач. Еден дел од извештаите што ќе ги слушнете денеска се исто така од граѓанки и граѓани кои пријавиле случај кај наш наблюдувач или пак на slobodniizbori.info, а ги потврдил мобилниот тим или пак нашите мобилни наблюдувачи. Имаме една ситуација која сметаме дека е на некој начин најважно да се истакне и тоа е нерегуларност според нас и представува незаконско и неетичко однесување. Пред едно избирачко место во Скопје, двајца партиски активисти стојат пред самото избирачко место, училница во случајот, им ги земаат личните карти на гласачите што доаѓаат и им ги запишуваат во податоците во мобилен. Потоа ги пуштаат да гласаат. Откако забележале дека се приближува наш наблюдувач, тие прекинале да го прават тоа, меѓутоа не е исклучено дека ваква пракса има и на други места низ државата. Доколку такво нешто се случи, ги повикуваме граѓанките и граѓаните да имаат предвид дека никој нема право, освен избирачкиот одбор или полицијата, да ги легитимира и да им ги зема податоците. Во центар, во една граѓанка го сликала лифчето, потоа зборувала, разговарала по телефон во самото избирачко место и председателот на избирачкиот одбор повикал полиција поради тоа, бидејќи тоа е недозволено действие. При тоа гласачот, односно граѓанката, го искинала гласачкото лифче. При тоа избирачкиот одбор евидентира дека тоа е неважечко лифче, односно незиниот глас е неважечки. Во Кочани и Скопје се бележат случаи на организиран превоз на гласачи. Во едно избирачко место во Скопје се бележи група од точно 40 граѓанки и граѓани кои гласале, кои чекале, прво чекале пред избирачкото место, а потоа еден по еден гласале, а по гласањето се собрале сите повторно на едно место и сите заедно се упатиле во изборниот штаб на една политичка партија. Во текот на известувањето на нашите наблюдувачи на теренот, тие јавуваат дека некое однесување, дел од однесувањето на партиските активисти на теренот е потенцијал за изборен подкуп, меѓутоа, бидејќи се работи за многу сериозна нерегуларност, која има врска и со кривичниот законник, ваквите податоци или наводи се многу сериозни и ние не ги третираме како извештај, меѓутоа само како индикации, а додека не добиеме цврсти факти и докази за такво нешто, не можеме да кажеме дека имало изборен подкуп, иако индикации, ќе повторам, за такво нешто постои. Еве, неколку
извештаи во врска со тоа, меѓутоа пред да ги кажам тие извештаи, пред да ги кажам, би сакал да кажам дека добро е тоа што имаме повеќе извештаи за тоа како не работи фингерпринт апаратот овде или онде, отколку да имаме многу посериозни нарушувања на изборниот законник, и тоа е добро. Со други зборови, изборниот ден тече мирно и без поголеми проблеми. Како и да е, во избирачкото место во Кисела вода имало проблем со фингерпринт апаратот малку подолго време, малку повеќе, така што задоцниле некое време со отворањето. Во Кичево сепак има мала нерегуларност, би рекол, 5 гласачи кои не ги отчитувал фингерпринт апаратот, сепак добиле дозвола, нели, да гласаат, но без да им биде земен отисок од прст. Вкупно 18 гласачи од Скопје, Битола и Кичево, колку што знаеме ние, имале проблем со фингерпринт апаратот. Еден од нив се откажал од гласањето, не можејќи да чека да се реши проблемот. Гласањето во едно избирачко место во Кисела вода пак почнало во 9:30 часот, затоа што фингерпринт апаратот бил целосно неисправен. Според законот, тоа гласачко место ќе биде отворено толку време колку што се доцнело. Во случај од 2,5 часа подоцна ќе затвори тоа избирачко место во Кисела вода. Верувам дека нашите набљудувачи ќе обрнат внимание дали тоа и навистина ќе се случи. Во Охрид, двајца партиски набљудувачи се мешаат во работата на изборната комисија, вели нашиот набљудувач од тој град, при што ги натерале гласачите да чекаат додека тие го подготувале својот извештај. Едноставно гласањето запрело затоа што партискиве набљудувачи имале работа со партиската централа, што е, нели, најблаго кажано, дрско попречување на гласањето. Во Скопје имаме случај во кој избирачкиот одбор, член на избирачкиот одбор, ги чита на глас имињата на гласачите. Тоа, според нас, е нарушување на тајноста на гласањето. Уште една мала ситуација забележува нашиот набљудувач на тоа избирачко место, тоа е дека партиските набљудувачи ги запишувале имињата на гласачите, за да знаат, нели, како и кој гласа, за да можат да продолжат со кршење на изборниот молк и мобилизација на гласачите. Како и да е, тоа се разбира дека е некоректно однесување. Имаме и во Пробиштип, имаме еден извештај од Пробиштип во кој се вели дека председателот го напуштал повеќе пати избирачкото место и надвор од избирачкото место им давал сугестии на гласачите кои биле во редот таму, кои чекале да гласаат, им давал сугестии, односно им кажувал за кого да гласаат. Меѓу другото, на еден гласач му се обратил со зборовите: знаеш ти за кого да гласаш? Толку имам јас да рапортирам од тоа што се случува на теренот, од нашите набљудувачи кои се низ целата земја, и се разбира продолжуваме со оваа пресконференција на албански јазик. Тука со мене е мојата колешка Диана Тахири. Пршендите та джитве, еве ње хер, ке още конференца прштип нумер 2, до тате дюта мерен сот на дите не зједјеве пресиденцијале. Крује си што дита е зједјеве сот кален е чет, ме јоме шум проблеме, јоме до ње шчецимата мад, осе па регулси гата цилят и ке ми па шум херет ма пар.
Kryesisht problemet ose pa rregullësit janë me aparatet për gjurmë të gishtave ose fingerprint aparatet. Më së shumti janë raste të regjistruara në Shkup dhe Kërçov, gjithsej 18 votues, do të këto numra janë nga vëzhguesit ton, nga raportimet e vëzhguesve ton. Ka një rast interesant kur para një qendre të votimit në Shkup, dy persona, aktivist partijak, kanë qendruar para qendrës së votimit, do të thotë para klasës. U kanë marrë letër njoftimet e votuesve dhe i kanë regjistruar në celularin e tyre dhe më pas i kanë lënë të votojnë. Pasi që e kanë vërejtur vëzhguesin e organizatës tonë, të civilit, aty, e kanë ndërprerë aktivitetin e tyre me ndalim të votuesve. Në qendër, në një vend votimet nuk i tregojmë për shkak se duam t'i mbrojmë vëzhguesit e civilit se ku gjenden, do të të prandaj është kjo për shkak të sigurisë. Në qendër, një qytetare ka fotografuar flet votimin dhe ka folur në telefon gjatë votimit. Kryetarja e komisionit zgjedhor e ka thirrë policinë me çrast e ka grisur fletën e votimit dhe është konstatuar se vota e saj është e pavlefshme. Si që shifni, këto e në paregullësit të imta, mirë po këto i kemi dhe këto do t'i paraqesim para publikut. Është fati madhë që deri tani nuk kanë do një paregullësi më të madhe. Një raport tjetër thotë se në, edhe kjo është raport interesant, në Koçan dhe në Shkup ka raste të transportit të organizuar të votuazve. Në një vend votim në Shkup kanë votuar një grup prej gjithsej 20 qytetarëve dhe më pas të gjithë kanë shkuar në shtabin zgjedhor të një partije politike të caktuar. Në vend votimin 2766 në shkollën fillore Krume Kjepeski në Kiselavod ka pasur problem me aparatin e gjurmëve, do të thotë edhe në aerodrom, dhe për këtë shkak hapja e vend votimeve është vonuar për 20 minuta. Dhe pas kësaj votimi është zhvilluar normalisht. T'ju informojmë se çdo kund ku është vonuar fillimi i votimit në ato vende ku është vonuar, për atë sa është vonuar, për atë do të prolongohet, do të vazhdohet votimi në orët e mbrëmjes pas orës 17. Nëse ka qenë 20 minuta, për 20, nëse ka qenë për një orë e më tepër ose si zhvion. Kemi një raport tjetër. Në një vend votim në Kiselavod, antar të bordit zgjedhor i lexojnë numrat e votues, emrat e votuesve, që është shkelje privatësisë së votës. Dhe kjo hyn në paregullësi. Ka edhe raporte të vëzhguesve partijak të cilët i regjistrojnë emrat e votuesve. Edhe një raport interesant, në Probishtip në një vend votim, presidenti i komisionit zgjedhor vazhdimisht është larguar nga qendra e votimit dhe u ka dhënë sugjerimet të moshuarve jashtë qendrës së votimit se ku të votojnë, duke i thënë ju e dini se për cilin do votojnë, do votoni. Për këtë pres konferencë ose konferencë për shtyp, ne kemi kaq për të raportuar para publikut, me siguri që në raportet tona të fundi do të jenë informatat më të gjera, më të hollësishme. Ju faleminderit që na keni ndjekur. Për pyetje, e dini se jemi të hapur tan ditën në studion ton, në pres qendrën e civilit në biznes qendrën Paloma Bianca në katën e tretë. Do të shifemi në konferencën për shtyp të radhës në ora 17. Ju faleminderit. Da, kako što rekovme, slednata preskonferencija ke bide vo 17 časot i 30 minuti
или само 17 часот. Во 17 часот ќе се видиме повторно со уште извештај од теренот, како што гледам, секои 5-6 минути влегува по некој извештај во системот на Цивил. Довидување.